Јас сметам дека Мицковски треба да ги повика дел, ќе потенцирам дел, не сите пратеници од ВМРО-ДПМНЕ, да престанат да прават блокади, обструкции, да одработуваат за туѓи центри и туѓи држави кои што не им мислат добро на државата, да дојдат на пленарната седница и да дискутираме и дебатираме и ги соочиме аргументите и на крајот од денот донесеме заклучоци. Заклучоци кои што ќе обврзат оваа и секоја наредна влада, бидејќи процесот трае подолг временски период, во делот на спроведување на процесот да се зачува чистиот македонски јазик, да се зачува македонскиот идентитет и посебноста со сите историски, културни, образовни карактеристики да не бидат дел од преговарачката рамка како што е сега. Јас очекувам дека дел и од пратениците од ВМРО-ДПМНЕ, дел и од пратениците од целата опозиција ќе ги поддржат овие заклучоци, затоа што многу често ги слушаме и во собранието и во ходниците и надвор од нив, дека влегувањето во Европската Унија е потребно на државата и повторно ќе потенцирам, со зачувувањето на македонскиот јазик, македонскиот идентитет и тргањето на посебноста на државата во делот на историските, образовните и културните карактеристики од преговарачката рамка.